Тим од лекари пластични хирурзи ќе заминат во Кочани, каде во наредниот период ќе им бидат потребни на пациентите. Четири пластични хирурзи од Штипската клиничка болница исто така ќе нудат помош и поддршка на пациентите кои настрадаа во катастрофата во дискотеката во Кочани. За оние пациенти на кои ќе им биде потребно повеќе време за закрепнување, ќе се носат останати долгорочни решенија, вели Таравари. Тим од пластични хирурзи да бидат, бидејќи повеќето пациенти ќе бидат од Кочани се, ќе бидат во Кочани, уште денеска или утре ќе одат таму да видат што има потреби, за да интервенираат кога треба. Во Штипската болница има четири пластични хирурзи, ќе бидеме во комуникација. Секако ќе им дадеме поддршка, за да не патуваат тие, туку нашите доктори да одат и да им дадат помош што треба во фазите кои што престојуваат пред нас. Токму така, некои пациенти за рехабилитација ќе им треба две недели, на некои можеби и со месеци. Затоа ќе размислуваме и за опциите за тие кои што ќе останат, не верувам повеќе од 10, 20, подолгорочно лекување и за тоа веќе размислуваме кои се можните опции. Најголем дел од повредените пациенти се од Кочани, токму затоа тимот од пластични хирурзи се сели таму. Како што посочи Таравари, целта е да не патуваат пациентите за прегледи, преврски и слично до Скопје, туку лекарите да им нудат помош и поддршка во Кочани.